Ксенија Никулова е млада писателка која има многу што да каже, а тоа го претучува со своите книги преку пишаниот збор. Таа е дама која црпи инспирација од својот живот и секојдневие, а на тој начин ги создава незините романи. По идиотски приказни, таа ја промовираше својата нова книга која има наслов «Макар уште еднаш». Мојата нова книга ја спремав година дена и напорно истражував и работев на неа. И така, конечно се случи да излезе, многу голем труд, многу љубов е вложен во истата и се надевам дека на публиката ќе се допадне. Кажи ми, која беше твојата инспирација за да напишеш оваа книга? Инспирација беше животот, беше се што ми се има случано мене, се што ми се има случано на луѓето, воопшто во околу мене. Но фиктивна е приказната, не е вистинска и тоа сакам да се знае, дека ликовите се смислени, такво нешто се случило само во мојата глава. Секоја книга пренесува некоја порака, па која е пораката овој пат на Ксенија која таа сака да ја сподели со јавноста? Мојата порака е дека нели треба да ги запознаеме луѓето малку повеќе од пред да ги судиме, треба да знаеме малку повеќе за луѓето пред да можеме да кажеме што мислиме. И мислам дека треба да сватиме дека секој човек има своја приказна и своја позадина и дека треба да дадеме шанса луѓето да го живеат животот онака како што сакаат. Затоа што станува збор за роман со интересна приказна, нормално да има интересна корица. Па затоа што се работи за клон, тоа се клоновски чевли, мислам дека пораката е таа, сакав да го потенцирам тој момент, сакав да го истражам тој свет, да го пренесам на публиката, така што така се одлучивме. Новата книга на Ксенија има необичен наслов, кој не инспирираше да ја прашаме што е оно што таа би сакала да се случи макар уште еднаш. Уште еднаш би сакала да имам исто волкава инспирација како што имам за оваа книга и да напишам уште барем вакво некое слично дело, барем уште едно во животот, макар уште еднаш. За успех е потребна подршка. Која е незината? Нормално, пријателите, семејството, ја и самата себе, Бог и тоа е тоа. Покрај поддршката од пријателите, Ксенија секојдневно добива позитивни коментари на социјалните мрежи од верните читателки. Ми значи, ја ценам, ме поддржуваат, го сакам тоа, затоа што навистина ми дава сила, мотив, кога ја губиме силата, ја губиме инспирацијата, ја губиме тоа, дава сила, дава елан, навистина сум многу благодарна. Немам друго повеќе што да кажам, освен благодарам и се надевам дека ќе продолжи тоа така и веднина. И за крај, како нејзина поддршка, посакавме многу среќа, но и макар уште еднаш поради иста причина да ја повториме истата дружба на овој булевар на книгите.